На денешната пресконференција председателот на Општинскиот комитет на ВМРО ДПМНЕ Миле Левков го обвини градоначалникот Николчо Илиев за укинувањето на јавниот градски превоз, со што на граѓаните им се оневозможува ефтина и брза комуникација. Почитувани сограѓани, градоначалникот Николчо Илиев и општина Кочани демонстрираат неспособност и неработа во целокупното свое работење. Општина Кочани и понатаму останува затрупана во голем број на проблеми, но и потреби на граѓаните кои секојдневно се зголемуваат и остануваат нерешени. Господин Илиев, граѓаните на Кочани поради вашата неспособност и незнаење веќе не користат јавен градски превоз на територијата на општина Кочани. Истите тие граѓани со право се прашуваат дали конечно ќе успеете да ја реализирате јавната набавка после двете пропаднати аукции и да го вратите јавниот превоз кој беше стартуван во 2013 година, а вие по само 8 месеци на чело на општината успеавте да го упропастите. Дали по легендарната изјава на вашата сопартика и пратеничка Мира Стојчевска дека покачувањето на акцизата на дизелот нема да ги погоди најсиромашните затоа што немаат автомобил, најдовте начин да ги погодите и овие категории на наши сограѓани, па им го укинавте градскиот превоз. Со укинувањето на јавниот градски превоз, последните седмици сведоци сме на зголемен сообраќаен хаос во градот. Исто така можеме да забележиме зголемен број на така наречени диви таксисти кои непречено ја користат ново настанатата ситуација со градскиот превоз. А вие, господин Илиев, и овде покажувате тотална незаинтересираност да се справите со проблемите. И конечно, господин Илиев, дали чувствувате барем малку одговорност и дали ќе соберете сила да и се извините на граѓаните заради вашата неспособност да го одржите јавниот градски превоз или пак во дополнение на стилот на Мира ќе кажете дека јавниот градски превоз не ги засека најбогатите, а освен таа елита, другите и не ви интересираат многу. Почитувани, на Кочај не му се потребни нови дополнителни катастрофални чекори на локалната власт предводена од СДС. Доста е со изговори и доста е веќе со оправдување. Почнете еднаш да работите, бидејќи ако не знаете вие, има кој знае.